Општина Кочани планира да ја урбанизира градската четврт број 9, со што би можело да се изградат објекти за живеење. Се работи за простор во населбата Драчевик, што се наоѓа меѓу улиците Февруарски поход, Ѓорче Петров, Први мај, Роза Петрова 552 и десниот магистрален канал, а зафаќа површина од околу 16,5 хектари. Оваа локација подолг период стоеше празна, иако во нејзиното окружување веќе се изградени поголем број објекти, односно куќи. Со предложениот детален урбанистички план вцртани се околу 250 парцели кои се дел од проектот Купи куќа за млади, чиј носител е Министерството за транспорт и врски, поради што тоа е нарачател на документот што го изработи Државната агенција за планирање на просторот, а општина Кочани беше обврзана да изнајде слободен простор наменет за реализација на планот. Планот е моментално на јавен увид, односно на јавна анкета. Истакнат е на огласна табла пред влезот на општинската зграда и на веб страната на општина Кочани. И анкетата трае од 9.1.2018 до 15.1.2018 и во овој рок сите заинтересирани лица можат да достават предлози и забелешки на анкетни листови во однос на планскиот опфат. Дел од присутните на јавната презентација, како и претставници од локалната самоуправа, имаа забелешки за начинот на кој се планирани парцелите, односно дека тешко ќе се обезбеди искористеност на просторот од 250 метри квадратни, со оглед што е дозволена изградба на објекти со приземје, два ката и поткровје. Исто така беше побарано да се направат и одделни измени за парцелите на кои се започнати или веќе се изградени објекти, а чија површина ја надминува максимално дозволената, или пак во иднина не ќе може да се прави надградба, иако не се во спротивност со планот за градење кат или поткровје. Од Одделението за урбанизам упатија повик до граѓаните кои не беа присутни на презентацијата дека имаат можност своите забелешки да ги достават и по писмен пат. Генерално намената е домување во стамбени куќи, значи, а се предвидува и детска градинка, локација за детска градинка и локација за основно училиште, како и зелени површини, нели, парковски и спорт и рекреација во планскиот опфат. Анкетните листови можат да се земат од архивата или пак од веб страницата на општина Кочани, или пак да се испратат во електронска форма преку информацискиот систем Е-урбанизам. Во прилог на анкетните листови треба да се достави копија од катастарскиот план и имотен лист за парцелата на која се однесува предлогот или забелешката.